Корона кризата го промени во обичајното чествување на денот на македонските и се словенските просветители Свети Кирил и Методи. Председателот Пендаровски ја откажа посетата на македонската државна делегација, која што требаше да ја предводи во Рим и Ватикан. Шефот на државата упати честитка за денот на македонските и словенските апостоли, кои ни оставија азбука, книги, но и животопис исполнет со давање и трпенија. И по повеќе од 11 векови од нивното земско битисување, делото на Кирил и Методи е се уште живо. Празниците во последниве месеци ги одбележуваме поразлично од изминатите години, соочени со предизвикот и опасноста од коронавирусот. Да не дозволиме да не обземат стравот и малодушноста, да истраеме и обстоиме како одговорни и солидарни граѓани. Делото на светите браќа Кирил и Методи е најголемата цивилизацијска придобивка за словенските народи, вели во честитката премиерот Оливер Спасовски, а председателот на собранието Талат Џафери наведува дека светите браќа овозможиле голем историски напредок и изградиле цела култура која и денес живее и се развива. Со честитки се огласија и партиските лидери. Председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски порача дека македонците и светот им се благодарни на македонските просветители. Нашиот јазик е нашата татковина, велеше Блаже Коневски, а нашето писмо е светлината со која се издигнуваме. Не смееме да дозволиме тргување со нашиот идентитет, напиша Мицковски. Лидерот на СДСМ Зоран Заев во честитката вели дека во чест на светите Кирил и Методи, стотици милиони луѓе ширум светот пишуваат на писмо именувано како Кирилица, за чие ширење е најзаслужен нивниот најпознат ученик, Свети Климент Охридски, основоположникот на Охридската книжевна школа, напиша Заев. Поради пандемијата на COVID-19, како и фактот дека Република Италија е една од земјите кои беа најпогодени од вирусот, кабинетите на председателот Стево Пендаровски и председателот на Бугарија Румен Радев, со која веќе неколку години заедно оддаваме почит на 24 мај, положувајќи цвеќе кај базиликата Санта Маджоре, како и на гробот на Свети Кирил во базиликата Свети Климент, донесоа одлука дека одбележувањето ќе го поместат во втората половина на 2020 година, кога условите тоа ќе го овозможат на соодветен ден и датум.